Можеме така. Добар ден на сите. Ви благодарам пред се за присуството. Преку вас ме думите да ги информирам граѓаните на општина Велес за една вест која што подок временски период ја очекуваат. Можам да кажам дека веќе трети ден фирмата Телеком, која што го доби тендерот за улично светување, е активна на терен. Веќе се местат првите светилки на главните улици. Фактички денес го означуваме почеток на еден голем проект кој што ќе го реши еден од големите проблеми, а тоа е осветувањето на нашиот град. Општина Велес ќе биде помеѓу ретките општини или прва општина во Република Македонија каде што на еден систем кој што ќе биде и контролиран и ќе има сериозни заштити, ќе го реши овој проблем. Ова е моје предизборно ветување кое што го додав пред граѓаните заради тоа што и пред да станам градоначалник имаше сериозни проблеми во делот на уличното светување, но и од кога сум градоначалник, а меѓувреме се случија многу работи во делот на енергетска криза, зголемување на цените и она се друго што го поврзува тоа. Сакам да кажам неколку детали, значи како што кажав, договорот го имаме склучено со Македонски Телеком. За некаде околу 3 до 4 месеци треба да заврши целата замена на сите 4695 светилки. Зборуваме за замена на светилките од 40, 45, 55 и 85 вати. Со тоа што ќе бидат заменети светилките во централното градско подрачје, во периферните делови, во приградските насоби, но и во сите наши села кои што ги имаме на територија на општина Велес, независно дали се големи или мали. Покрај промената на светилките, кои што еве кажав дека трети ден се менуваат, ќе се постават и 92 ормари. Тоа се ормари кои што и законски треба да ги извадиме надвор од трансформаторите за да можеме полесно да го контролираме системот за осветување. Дополнително, секоја лампа има серијски број, не да може нешто да се случи да имаме увид во кој дел на нашиот град има осветување на лампата или па делови каде што може да се случи мрежата да падне за да можеме брзо да интервенираме. Со промената на улично светување очекуваме помеѓу 70 и 75% заштита на електрична енергија, потоа на киловати. Овој систем предвидува со овакви ватажа што претходно ја спомнав да имаме намалување на сметките за 70 до 75%, но тука морам да кажам дека зборуваме за намалување на ватите, додека за сметката за струја не зависи од ватажата, зависи и од брзатската цена која што секој ден можеме да видиме дека варира не знам, од 75 евра па некаде до 300 евра. Замолувам граѓаните да се стрпат во овие 2-3 месеци, заради тоа што не може наеднаш да бидат променети сите светилки. Работат 2 до 3 екипи, луѓе кои што си ја знаат работата и се посветени. Градот е голем, има голем број на светилки. Да се заврши прва ова фаза на промена на главните улици, после одиме во периферните делови на градови и после одиме по селата. Така да некаде околу, еве да речеме 60 до 90 дена би требало да се заврши комплетно уличното светување и да се пофалиме дека покрај големите работи кои што ги направивме, сме решили еден сериозен проблем кој што може да кажем дека на повеќе од 10 години ствара проблеми.